Значи, подготовките се при крај, теренот е спремен за натпреварување и сите други работи кои се придружни за оваа манифестација да биде во ред се при крај. Така. Зошто се одлучивте, имаше Струмица своевремено еден ваков турнир, па имаше една пауза, зошто одбојка на песок? Па, вие и сами сте свесни дека ова станува нешто најатрактивно моментално во светот и ние сакаме да бидеме во тренд со сите тие случувања. Така. Кои се може да учествуваат на овој турнир? Па, сите. Значи, ние на овој турнир имаме три категории: сениори, сениорки, младенци, младенки и ветерани и ветеранки. Така да, за сите кои имаат желба да учествуваат, вратите се отворени. Наградниот фонд и кои се покровители на манифестацијата? Значи, покровител е градоначалникот и општина Струмица, па морам да нагласам дека без нив овој турнир нема шанса да се одржи. Иако тука не смееме да ги забораваме и спонзорите, сега да не ги набројувам сите, така да и тие се дел од збогатување на фондот за награди. Наградниот фонд ќе биде 1000 евра, така да ќе видиме во последен момент, зависно од пријавувањето, како ќе ги поделиме.